Телевизија Алфа објави дека 70.000 незаконски снимени телефонски разговори на функционери биле скриени во посебен фолдер, именуван Заев СДСМ, на еден хард диск кој полицијата го запленила во фабриката за фалсификати пред неколку дена. Фолдерот бил креиран во септември годинава, период што се поклопува со потпишувањето на Пржинскиот договор, кога Заев се обврза дека сите незаконски прислушувани телефонски разговори ќе ги предаде на надлежните. Според Алфа, постојат индиции дека имало намери незаконско снимените разговори од македонски политичари да бидат продавани и во други држави. Инаку, Зоран Божиновски, кој се крие во Србија, а е обвинет во аферата Шпион и се бара со потерница, се пофали дека му биле доставени дел од разговорите. Истрагата потврдува дека првиот човек на опозицијата, Зоран Заев, исто како и министерот Оливер Спасовски, секојдневно бил на линија со осомничените од фабриката за афери, лица за кои постојат дебели полициски досиеа. Истрагата треба да покаже за што комуницирале и што всушност договарале.